Неправилно паркирани возила насекаде, лица со попреченост и болни на кои им е блокиран патот. Ова е секојдневната состојба со паркираните возила секаде низ клиниката Мајка Тереза во Скопје. Vetëm në hyrje të spitalit Nënë Tereza në Shkup, kjo është një veturë e parkuar gabimisht apo që nuk duhet realisht të jetë këtu sepse zën vendin e personave me aftësi të kufizuara të cilët duhet të lëvizin, ndërsa një pjesë tjetër, po ashtu edhe korsia e këmbësorëve është e zënë, kjo veturë është gabimisht e parkuar këtu, shkaku i parkingjeve që mungojnë këtu në klinikën Nënë Tereza në Shkup, ndërsa qytetarët, siç e shihni, do të duhet detyrohen dalin në rrugë edhe për të sakrifikuar që të arrijnë atje ku duan. Како коментираш ова што е зафатено овде, овој дел за поминување со? А, јас ќе искоментирам, да, значи. Само да се вртиме некај камера да не се види. Добро. Да. За паркираната кола? Да, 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 овде, на пример. Тоа е срамно, тук шетат, мислам, има инвалидни човеци, а гледаш жената со инвалидна количка, мајка ме. Да. Оде, ама по таа пътека, нек фана камерата и моторчето нек го видат. Значи, тоа треба да има полиција да ги регулира тие работи, значи. Некои граѓани велат дека за да најдат паркинг мора неколку пати да кружат околу клиниката, додека пак други возачи ги чуваат своите места само за да не им се паркира некој пред автомобилот. Гледаме полека, полека, да некој да излезе, па да влеземе. Чекате да испадне некој па да влезе? А што да правиме? Еве, и седам, гледам да не ми се паркира некој пред кола. Си чуваш? Па што да правам? Ни влада, ни никој не мисли на овој паркинг. Никој не мисли. Се буткаме со колите, се удираат колите, нема кај да се паркира. Нема кај да се паркира. Ја не знам, државава може за некој е добра, за некој не е добра, ама тие што имаат коли, да речеме, еве нек не дојдоме, јас сум оперисан од кила, од препред црева сум оперисан. Кога дојдеме со кола, пола сат нема кај човекот кај да стави колата. Во однос на проблемот со паркинзите на клиниката Мајка Тереза во Скопје, новиот министер за здравство Азир Алиу најави дека за вработените веќе се обезбедени 300 паркинг места надвор од клиничкиот центар. Останува да се види дали тоа ќе го намали паркинг хаосот или граѓаните и понатаму ќе чекаат како на лото за паркинг место на клиниката.